Сержо, добро вечер. МКЦ организатор по шести пат на меѓународниот ден на джезот. Зошто одлучивте ви пред 6 години, а и година ве продолжите ова традиција да ја одбележувате ова музика? Добро вечер за гледачите на Тера телевизија. Мислам дека е многу благородно една организација, една институција, еден град да се приклучат кон одбележување на меѓународниот ден на джезот. Не само поради фактот што УНЕСКО како една од најзначајните организации на Обединетите нации овој ден го прогласи како меѓународен ден на оваа благородна музичка, да речем, креација или благородна музичка област. Туку и се поради фактот што Битола има богата музичка традиција како град и мене ми е особено драго што е и Битола дел од мапата на светско, на 600 градови широм светот кои што го одбележуваат овој ден како официјални УНЕСКО клубови. МКЦ Битола е регистриран УНЕСКО клуб и ја има лиценцата за реализација на еден ваков настан. Овој настан уште пред 30 дена е пријавен во УНЕСКО и Битола е вклучена на таа мапа. Секој може да види дека и вечерва овој меѓународен ден се одбележува овде, во овој клуб, во овој бенд. Така што секој добронамерник, посетувајќи го вебсајтот на УНЕСКО, може да биде информиран дека овој настан се вклучува овде. Значи, ние го најаме Скопскиот чест фестивал, ама го имаме овој настан, благодарение на него, може и цел свет да гледа за ово што го спомена преку УНЕСКО. Сепак, джезот е една музика, уствари својевидна нели култура на живење, тоа не е нешто комерцијално. Колку битолчани го слушаат и уживаат во овој шан? Мислам дека, тоа често го кажувам, Битола има пробирлива публика и токму таква е и публиката која што го почитува джезот. Во Битола има многу почитувачи на джезот, како една авангардна и многу напредна музичка креација. И ние многу пријатно се изненадивме кога пред неколку недели можеме да видиме дека токму настанот што минатата година го одбележувавме во чест на овој ден е ставен на листата на 20 настани кои што токму УНЕСКО ги одбра да ги посочи заради подсетување дека и годинава се ближи овој голем ден и настан. Доволен на истината кажам дека и оваа година со поддршка на Општина Битола и градоначалничката го одбележуваме овој ден и сметам дека со такво темпо и во таа насока треба да продолжиме и во иднина. Да, одека со нас вечерве и градоначалничката на Општина Битола. Добро вечер во камарите. Наташа Петровска, до сега не сме прашале каква музика слуша, но очигледно што сте овдека, джезот го сакате. Значи, во главно слушам различни типови на музика, меѓутоа дефинитивно и джезот е една од оние кои што пријатно звучат за мојот слух, да кажам. Драго ми е што вечерва се наоѓам овде, што токму Битола е еден од градовите кои што го одбележуваат денот на джез музиката. Дефинитивно, битолската публика е она која што навистина има сенс, особено кога станува збор за музиката и се надевам дека вечерно битолчани ќе уживаат всушност во добра музика и се. Битолчани слушаат джез, знаат што е джез, уживаат во тоа. Ова веќе морам да напоменам дека Базиски културен центар Битола по шести пат го организирава манифестација. 30 април денот на джез музиката. Битолчани, битолчани знаете дека имаат вкусот за музика. Ние повеќе пати имаме настапувано и во камарите и во други клубови на Битола. Мислам дека овие младите генерации веќе нешто сакат да слушаат добра музика. Се трудиме да видиме во тренд и со новите стилови кои ги носи ова ново време. Со нова музика, нормално, стари джез стандарди кои ги свириме во нашите аранжмани, во нашиот вокал е Смина Величанска. Мислам дека имаме една добра вечер, добра забава.